Пет книги поезија, од кои две лирски, две хаику и една книга за деца, потпишани од поетесата Жаклина Михајлова, денес беа промовирани во Штип. Станува збор за исклучително атрактивна и талентирана поетеса, која мотив за поезија гледа секаде околу себе. Инспирацијата ја наоѓам во секојдневниот живот, во просторот каде што живеам, каде што патувам и каде што посетувам. И многу сум благодарна на моите пријатели кои што денеска организира оваа промоција, токму овде во Штип, во местото од кое што потекнувам, затоа што каменот си тежи на местото и секогаш од каде и да дојдам сум многу среќна дека за првата промоција секогаш ми е во Штип. За поетскиот квалитет на Михајлова говорат бројните награди, вклучително и највисоката поетска награда што Република Македонија ја доделува на поети од диаспората, Иселеничка грамота. Во нејзиното творештво преовладува љубопитство за навистина широк спектар на теми и мотиви. И она што мене посебно ме радува, што Жаклина Михајлова е истражувач. Значи, таа не се преповторува, не пишува само една песна. Михајлова веќе 25 години живее во Австралија и преку поезијата таа е промотор на македонскиот јазик и култура. Во Австралија, бидејќи творам на македонски јазик, книгите ги промовирам во средината меѓу македонците, меѓутоа од неодамна сум член на Австралиската хаику асоцијација и на Центарот за писатели на Нов Јужен Велс во Австралија и можам да ви кажам дека македонската поезија читана преку моите стихови е премногу ценета на тој простор. Промоцијата на Македонија Михајлова ја врши и преку радио емисија, насловена како Македонски бисери, во која се емитуваат информации и музика од Македонија.